Дрин Ахмети, внукот на првиот интегративец Али Ахмети, некаде помеѓу петардите и ТЦ Соравија, ги заглави обвинителите од Основното обвинителство и од Обвинителството за организиран криминал, кои што со месеци не ги завршуваат истрагите против него. Последната информација за 750 петарди на Дрин Ахмети, обвинителството ја сподели средината на јануари, откако вештачењето пристигна кај нив, а тој добил покана да се јави таму. Алфа праша што понатаму се случува со постапката, но од обвинителство не откриваат. Ниту пак од организиран криминал имаат одговор што се случува со спорната продажба на ТЦ Соравија, на која сопственик магично стана внукот Ахмети, без да вложи ниту еден денар. Од месец јули минатата година, истрагата е во рацете на обвинител за кој уште летоска од обвинителството информира дека почнал да собира докази од финансиска полиција, МВР и Управата за јавни приходи. Додека обвинителите се занимаваат со Дрин Ахмети, а резултатите од нивната работа никаде ги нема, среќата си ја проба и антикорупционерите во обидот да ги истражат докрај финансиските злоупотреби на државни пари кои што се поврзуваат со него. Тие побараа од владата разрешување на раководството на Фондот за иновации поради сомневање за незаконско постапување при доделување на пари за проект во вредност од 81.000 евра на фирми во сопственост на внукот на лидерот на ДУИ. Дрин Ахмети стана ѕвезда пред македонската јавност по објавување на договорот за купопродажба на бизнис центарот Соравија. Чичкото на Дрин, Али Ахмети, како и министрите од ДУИ, Бујар Османи и Крешник Бектеши, во неколку наврати изјавија дека тој е способен млад бизнисмен, откако беше обелоденето дека ќе го преземе над 30 милиони евра вредниот деловен објект Соравија во центарот на Скопје. Mr. Ahmeti is my uncle and God bless him. He's been a motivation through all my life. Името на Дрин Ахмети повторно се појави во јавноста кога вечерта пред Нова година тој беше приведен од специјалната полициска единица Тигар, затоа што во автомобил марка Рейнџ Ровер било пронајдено поголемо количество петарди. На 25 години сте голем бизнисмен. Имате коментар? Господине Ахмети, ќе одговорите на прашањето. Господине Ахмети. Ниту петардите, ниту ТЦ Соравија, а очигледно ниту Фондот за иновации и вредните проекти, нема да ги одглави обвинителите да истражат дали и за што кривично треба да одговара внукот на лидерот на ДУИ.